3,5 илјади не го оствариле договорот за пререгистрација, од вкупно 8,5 илјади регистрирани невработени лица во Фондот за здравствено осигурување. Иако рокот за пререгистрација беше до 31 март, сепак дел од велешани не се пререгистрирале. Повеќето од нив се судриле со проблем кога отишле на лекар и по увидот во нивното осигурување било констатирано дека немаат повеќе здравствено осигурување. Па поради ова, Фондот за здравствено осигурување и по завршувањето на рокот за пререгистрација пререгистрира невработени осигуреници. Осигурениците може да ги донесат документите за пререгистрација и по истекот на рокот, но со тоа губат континуитет во осигурувањето и дел од здравствените услуги нема да може да ги добијат и откако ќе го обноват осигурувањето. Само 135.583 лица или 55,78 одсто од невработените во Република Македонија доставиле документи за пререгистрација до крајниот рок, од вкупно 243.085 невработени лица.